Айде! Добър ден! Добър ден! Повелете. Сакам да ви прашам, къде се намира сметковоз? Сметководство, дечко, знаеш дека ова е влада на Република Македонија, ти ми бараш сметководство? Па да, мене ми треба сметководство. А кој си ти? Па јас сум вработен овде. Ти вработен тука? Да, госпожа. Па јас тебе не те познавам, дечко. Па видите, госпожа, јас сум од оние 166. Од кој 166? Па оние, госпожа, што не примија 2016-та, вработени сме, ама не доаѓаме на работа. А, од оние 166. Да. И зашто ти треба сметководство? Па видете, вака, јас сакам да аплицирам за кредит, па ми треба потврда за редовен работен однос и листинг од плата. Аха, и за тоа ти треба. Значи, сметководство е на први спрат, вратата до бифето лево, ж пишува джентлмен Каршинеа, ово тоа е тука. Аха. И да те прашам нешто. Да? Не ли ти е срам цел ден дома да седиш да го дрвиш и на крај плата да земиш? Срам ми е, госпожа, срам ми. Ама шо да правам? Ја му викав на татко ми, тато, отвори ми некоја мала фирмичка. О, не бе, сине, државно си е државно и му упика овде. Напате на душичка. Е, фала ви многу, госпожа, сега идам јас до сметководство, а вие само продолжите со реформиве, многу стајаки.